Од локална до регионална. Телевизија Менада во својот 10-годишен од низ медиумскиот простор ги помина детските полести, создаде новинарски и технички кадар и се етаблираше на македонското информативно небо како непристрасна телевизија. Во последните неколку изборни циклуси го задржа епитетот телевизија со најизбалансирано информирање, за во последниот извештај на Советот за радиодифузија ова да биде представено како куриозитет. Во изминатите 10 години, телевизија Менада стана препознатлива со своите дебатни емисии, гостувања во студио на претставници на различни области, од претседатели на местни заедници, земјоделци, до градоначалници, лидери на политички партии и доктори. Репортажи за гостувања во Норвешка и Соединетите Американски Држави, Србија и Косово, музички емисии во живо, квизови. Телевизискиот сигнал на Менада беше пуштен на 12 ноември 2003 година. По 6 месеци започнавме со емитување на информативната програма Актуел, а веднаш потоа и циклусите дебатни емисии Лице в лице, Вокс Попули, Предизвици, На тема, Сакам да кажам, Здравје, музичките Соцвездие и Мюзик ТВ, квизот Сложувалка. Денес сме пред новите предизвици: дигитализација и воведување на современи техничко-технолошки стандарди.